Согласно Законот за хартии од вредност, институција која што е одговорна за регистрирање и порамнување на трговски и нетрговски трансакции е Централниот депозитар за хартии од вредност на Република Македонија. Согласно тоа, секој акционер, без разлика на бројот на акции кои го поседува во одредено акционерско друштво, информација за состојбата на бројот на акции може да добие со писмено обраќање до Централниот депозитар за хартии од вредност на Република Македонија. Информацијата која што ќе му биде презентирана на акционерот претставува извадок од акционерската книга на друштвото каде што е акционер. Распределбата пак на дивиденда е политика на дистрибуција на профитот на акционерското друштво и со самото тоа сите информации кои што се однесуваат и поврзани со висината на дивидендата, датумите на исплата и дивидендните пресеци, секој акционер може да ги добие информирајќи се преку регистарот на информации при Македонската берза за хартии од вредност, каде се објавуваат сите информации поврзани со котираните акционерски друштва, вклучително и информации за дивидендите. Исто така, веродостојна информација секој акционер може да добие со барање кое што е проследено до акционерското друштво каде што истиот е акционер.